Шкопскиот кривичен суд во понеделник ја соопшти пресудата од повториниот процес за случајот Титаник 2, во кој се суди на екс-директорот на УБК Мијалков, лидерот на ДПА Тачи и неколкумина поранешни членови на Државната изборна комисија, како обвинети за изборни нерегуларности во 2013 година. Завршните зборови ги следеше Игор Стефановски. Финализираше повторениот судски процес Титаник 2. Обвинителот Гаврил Бубевски побара осудителни пресуди за обвинетите. Тој направи минорна преквалификација на обвинителниот акт, која се однесуваше на претходно проценетата финансиска штета. Последицата која што е содржана и во правната преквалификација веќе беше на расправа и беше предмет на обвинение. Односно, тоа е противзаконитото степнување на правото да биде избран на кандидатот Васил Пишев. Бубевски на судот му предложи да ги има предвид и отежителните, но и олеснителните околности за обвинетите. Мијалков и Таче ги пофали за добро поведение и редовност на судските постапки, а тие побара ослободителни пресуди. Не сакам да се повторувам и точно на она што изнесла се чувствувате вино? Абсолютно не. Не систем дека нема ни еден аргумент, ни еден доказ дека јас сум земал некоја пара, дека јас сум имал некоја придобивка или не дај Боже дека не заплаше нешто, не знам. Пресудата за повторениот судски процес Титаник 2 ќе биде објавена в понеделник. Делото примање награда за противзаконито влијание за кое се гони Мијалков во април за Старов. Останатите се гонат за злоупотреба на службена положба. На Мијалков наскоро ќе му почне повтореното судење и за Тарге Тврдина, кој во декември го врати на почеток апелација. На поранешниот врв на МВР ќе му суди судијата Илија Трпков, кој пресуди вкупно 25 години затвор во случајот на рачатели на 27 април. По спектакуларното бегство на затвореникот Мемити, владата на денешната седница го разреши Маријан Спасовски од должноста директор на Управата за извршување на санкции. Ова следува еден ден од како премиерот Димитар Ковачевски изјави од и почнал процес за селекција на нов директор на Управата, бидејќи, како што рече, не е задоволен од работата на актуелниот Маријан Спасовски. Смената доаѓа неколку дена по бегството на 36-годишниот Беки Мемити, за кое во притвор заврши шија тројца затворски полицајци и командир на смена во затворот Идрисово. МВР соопшти дека го расчистиле случајот со заканата упатена кон канал 5. Денеска во 12 часот во полицијата во Гевгелија извршена службен разговор со 47-годишниот РЕ од Гевгелија поради упатени закани преку интернет кон вработени во канал 5 телевизија. РЕ го признал делото и по целосно документирање на случајот ќе биде поднесен соодветен поднесок до основното јавно обвинителство Гевгелија, соопштија од МВР. И покрај бурните реакции во јавноста, ниту Али Ахмети, ниту премиерот Ковачевски не се извинија за изјавите во кои на тапет ги ставија телевизиите Телма и Алфа. Од Македонската медиумска асоциација порачаа дека односот на двајцата функционери кон медиумите подсетија на едно блиско минато кое не смее да се повтори. Катерина Капковска. Лидерот на ДУИ Али Ахмети одби да се извини на телевизиите Телма и Алфа, кои викендов на партиски собир ги нарече антиалбански. Денес, одговарајќи на новинарски прашања, само се дообјаснуваше дека кажаното не се однесувало на самите телевизии, туку пренесувал ставови на граѓани кои се јавувале во контактните емисии. Не смета дека го загрозил интегритетот на новинарството во Македонија, ниту пак безбедноста на новинарите и медиумските работници. Тоа не се однесуваше, значи, кон телевизија, туку кон различните реакции кои што постојат помеѓу граѓаните и кои што се потикнати, сметам дека граѓаните треба да бидат правилно ориентирани. Не е во прашање тоа што му одговора на некого да се каже, туку најважно е дека треба да се ориентираме правилно, поточно да научиме, значи, од минатото.
На изјавата на Ахмети како опасен преседан, како и на вчерашната изјава на премиерот Ковачевски, кој изнесе личен став за уредувачките политики на двете телевизии, реагираше Македонската медиумска асоцијација. Ковачевски од позиција на власт направи обид за упад во уредувачките политики на медиумите, нешто што не требаше да се повтори како лоша лекција од едно блиско минато. Се надеваме дека овие ставови на две значајни политички фигури во нашето општество нема да се повторат повеќе од никого, стои во соопштението на ММА. За изјавата на премиерот Ковачевски реагираше и АВМУ, повикувајќи ги јавните функционери да се воздржуваат од искажување на лични, субјективни ставови, со кои се подкопува слободата на медиумите. Наместо да употребуваат наративи со кои се дискредитираат и се врши притисок врз медиумите, тие треба да бидат пример за одговорно и професионално однесување, се наведува во соопштението на АВМУ. За ВМРО ДПМН, изјавата на Ковачевски е доказ за срамниот и дрзок однос на власта кон медиумите. Бараме Ковачевски да се одважи и во најмала рака да се извини на медиумите за ваквите несоодветни изјави. Ковачевски не треба да има мислење за уредувачката политика на медиумите. Напротив, негова должност е да има собствено мислење за скандалите на власта, за криминалиите, како и за катастрофалната состојба во која се наоѓа Македонија. Но Ковачевски и Ахмети, исплашени од поразот кој ги чека, наследните избори ја користат и последната алатка за дискредитирање на медиумите. На пресот на Митева реагираа од СДСМ. ВМРО-ДПМН е последната политичка партија која има кредибилитет да зборува за цензура и слобода на говор. Тоа е партијата која со години замолчуваше медиуми, апсеше и затвораше новинари и забрануваше секаков вид критика, а државата ја однесе на дното во Европа по медиумски слободи. Слободата на говор беше и останува мисловна именка за Мицкоски и ВМРО-ДПМН. Стои во реакцијата на владеачката партија. Трпението на Таравари е при крај. Бара или Алијанса за албанците да влеза во владата или да се распишат предвремени избори. По првичната средба со Ковачевски, преговорите веќе неколку месеци се замрзнати. Но Ахмети смета дека опцијата се уште е отворена како дел од создавањето на така наречена Алијанса за Европа. Јана Јосифовска. Лидерот на Алијанса за албанците Арбен Таравари се уште чека понуда за влез во владата, а ако не ја добие, велике треба да се оди на избори. Тој остава простор за две опции. Едната, како што кажа синоќа во телевизиско интервју, е по сугестија на меѓународниот фактор, дека сега не е време за избори, туку за уставни измени, а неговата партија е подготвена да стане дел од владата за да го помогне процесот. Доколку тоа не се случи, другата опција според него е веднаш да се оди на избори. Конкретни преговори за влез на Алијанса во владата вели нема, но има разговори за вакво сценарио. Постои можност за влез во владата. Конкретна понуда нема, но ние сме во постојана комуникација. Гледате како е во собранието. Мислам дека сме 60-60. Собранието не може да создаде мнозинство без помош на алијансата. Ако не станеме дел од владата, тогаш одиме на избори. Нема друго решение. Сепак, приоритет за нас се уставните измени и затоа сме спремни да станеме дел од владата за да го помогнеме процесот. Дека има простор за проширување на владачката коалиција, смета и лидерот на ДУИ Али Ахмети. Според него, иако парламентарното мнозинство е стабилно, постои можност да се зголеми. Тврди дека евентуалниот влез на нови партии во власта не е поврзан со бунтот на огнената група во неговата партија, туку со европскиот пристап. Мир покани час е. Парламентарното мнозинство е стабилно, но има еден пообширен и по перспективен пристап, значи да се прошири тоа мнозинство и да се создаде една алијанса за Европа. Ова нема никаква врска со огнената група. Од ВМРО-ДПМН го прозваа Таравари да каже кој е тој меѓународен фактор што бара алијанса да влезе во владата. Доколку него направи тоа, сметаат дека неговото евентуално засилување на владиното мнозинство е мотивирано од други причини. Од алијанса за албанците им одговорија дека стратешките партнери на Македонија се тие кои очекуваат да се случат уставните измени, како последна бариера за отворање на преговорите за членство во ЕУ. Изборните калкулации за стратешки прашања се политичка незрелост за партија која тврди дека е државотворник. Ги прашуваме во ВМРО-ДПМН, кои се тие сили или држави кои од нив го бараат спротивното од ова и спроведување на сценарија кои ја вода државата по опасен пат, реагираат од партијата на Таравари. Ова беше последна информација во вечерните вести. Останете со програмата на Канал 5, имајте пријатна вечер.